Како обид за стопирање на иселувањето, намалување на невработеноста, но и одговарање на потребите на пазарот на трудот, во Средното техничко училиште „Ристе Ристески Ричко“ од Прилеп веќе втора година се спроведува проектот за дуално образование. Учениците одат на практична настава во една домашна и две странски инвестиции во Прилеп. 50% од образовниот процес им се состои во пракса, за која што добиваат и паричен надоместок. После средното училиште ќе им биде понудена и работа во компаниите, но бизнисмените не кажаа ниту збор дали ќе ги зголемат платите, главниот мотив за иселување на младите. Поаѓаме од фактот дека овие ученици во најголем дел ќе останат во компаниите во кои што се обучувале, но не може да сме 100% сигурни, не можете некому да му забраните да оди да се запише на некој стручен технички факултет или да замине. Во Прилеп станува збор за ученици со струки техничар за индустриска мехатроника и техничар за производно машинство. Се надевам со вакви и слични проекти, кај што се вложува во учениците уште во текот на нивното образование, дека на некој начин ќе бидат да ги придобиеме, да и самите си согледаат дека и тука имаат иднина, доколку навистина се доволно добро стручно оспособени. За жал, младите ваквото дуално стручно образование не го гледаат како можност да останат тука, туку само шанса да добијат повеќе знаења за да се иселат од Македонија. Во странство. Зошто? Па, бидејќи таму има подобри услови. Барем јас така мислам и така. Во однос на образование или во однос на плата? Па, и во однос на двете. Овој проект се спроведува во седум стручни училишта во Македонија.